Ова се последните новости од светот. Следете не. Председателскиот кандидат Олег Царев брутално е претепан доцна синоќа во центарот на Киев. Нападот се случил по телевизиско гостување од страна на група агресивни граѓани кои ја блокирале зградата на телевизијата. Председателскиот кандидат по инцидентот изјави дека нема намера да ја повлече кандидатурата на председателските избори под никакви околности, дури ни по цена на физички закани. Во Крим се издадени 160.000 руски пасоши од страна на Руската федерална служба за миграции. Службата во исто време ги одобри барањата на 250.000 кримјани за добивање руско државјанство. Директорот на Федералната служба за миграции Фјодор Карповец изјави дека овие граѓани пасошите ќе ги добијат до крајот на јули, а за руски пасош се очекува да аплицираат уште 1,5 милиони жители на Крим. Амбасадорот на Јордан во Либија е киднапиран во центарот на Триполи, јавува Јорданското министерство за надворешни работи. Амбасадорот Фавас Ал Ајтан е киднапиран заедно со целиот безбедносен тим. Возилото на амбасадорот било нападнато во заседа од две други возила, а за време на инцидентот бил повреден возачот на амбасадорскиот автомобил. Малтешкиот парламент го усвои законот со кој се овозможуваат истополови цивилни партнерства. Со тоа Малта стана 22-та европска земја која ги призна истополовите партнерства, а 10-та земја во Европа која им дозволи на хомосексуалците да посвојуваат деца. Дополнително, парламентот во Валета го измени уставот на земјата со вклучување на сексуалната ориентација и родовиот идентитет во основите на забранета дискриминација. Американскиот весник Вашингтон Пост и британскиот Гардијан ја добија Пулицеровата награда за нивните написи за Едвард Сноуден и откривањето на шпионирањето во САД. Двата вестника детелно ги обработуваа документите од Сноуден, кои покажуваат како Националната агенција за безбедност на САД ги следи информациите на интернет и на мобилните телефони. Известувањето на двата вестника предизвикаа скандали ширум светот, а Сноуден во јуни побара азил во Русија. Тоа беа вестите од светот. За кратко следуваат вестите од регионот на ТВ Стар. Довидување.